Što se tiče same utakmice, mi smo se pripremali da odigramo što najbolje možemo, znamo probleme ekipe Metalurga sa povredama i sa tim što će oni da se čuvaju za utakmicu sigurno koja im je sad za sad utakmica sezone u subotu. Ja im i ovim putem želim da odigraju i da prođu kako oni sami žele. Što se tiče nas, za nas je sigurno ovo jedan veliki rezultat. To je ekipa koja je, koju niko nije vjerovao u jedno vrijeme, ekipa koja se jedan put preporodila, koja je u zadnjih, da kažem, četiri utakmice uzela 5 bodova i izgubila jedan razlike od Zagreba. Sigurno rezultat za podijeg i za to da nas isprati neko više, ali to potpuno to ćemo to već u Crnoj Gori. Mislim da smo u tome uspjeli, čak i da smo izgubili utakmicu, izašli bi iz hale u zimnute glavi. Ovaj bol smo, smatram, zaslužili. Shvatam da je Metalurg u problemima i da je na ovoj utakmici nastupio bez nekoliko svojih najboljih igrača, ali mislim da to opet ne manjuje našu dobru igru i naš osvojeni bod, obzirom da Metalurg na svakoj poziciji igra, ima po dva dobra igrača, podjednako dobra i koji igra u Ligu šampiona. Ovom prilikom bih želio da im poželio bi dobar rezultat u subotu, što znači da pobijede u Ligi šampiona protiv Vardara. I nadam se da ćemo i dalje imati ovakve utakmice borbene u budućnosti. Iako Neni беше во фокусот на преворот со Ловче, со првиот тренер Дино Червар покушавме да му кажеме дека формата на Ловче и екипата на Ловче е во нагорна линија, дека тоа воопшто не е слаба екипа како што дел од играчите мислеа, дека само физизат на терен и дека ќе победат. Тоа се види по последните резултати, тоа се види на надпреварот со Загреб, каде што беше Загреб изразит фаворит. Малку недостасуваше да излезе со неповолен резултат. Ние, како и по обичај, продолжихме да ги така даваме бодовите од таа сеха лига на екипи кои би рекли, ајде, од тој втори ешалон, без некој уреда на екипата на Ловче, мислам дека тоа не сме да се деси на една екипа како нас, ако претендираме за висок пласмен во таа сеха лига. Морам да му честитам на борбеността на Ловче. Ние знаевме тренерите дека тоа ќе види, но мислам дека играчите мислеа дека лесно ќе види до овие бодови. Да се испада дека не е така. Нерасположени крила, одреден број на играчите кои неќе да се испадат и неќе да нападнат на гол, што би рекли еден во ракометен жаргон. И тоа дојде до распределба на бодовите. Мислам дека тешко ќе ни биде во недела ако вака продолжиме да играме, дека мора да се запни максимум да се игра, дека видовме дека и со една екипа како Ловче не можеме на крај да излеземе, камо ли со екипа Вардар не е многу победен надпревар. Тоа е што е, сеха лига останува позади нас, мораме да се фокусираме на тој надпревар во недела, имаме 4-5 дена да се стабилизираме, да не се приключат тие играчи што денеска ги одмаравме и мислам дека не чека еден многу тежок надпревар и дека тука треба со сите сили да се фокусираме.